Вчера по платнето, што вели народот, небото и земјата се споија. Силен дожд проследен со ветер и грмотевици го тресеа градот. Денеска па времето, што велат старите, како луѓето, од припек сонце до пороен дожд, да не знаеш што да облечеш. Облаците и дождовите доаѓаат од запад. Денешните врнежи ќе бидат помали од вчерашните, утрешните од денешните. Од сабота можеме да очекуваме целосно стабилизирање на времето кое ќе трае во текот на наредната недела. Од понеделник до четврток стабилно сончево и топло време, за пак другиот четврток да не заврне.